Кочани и општините од микрорегионот се дел од планираните вкупно 37 општини од Источна Македонија што ќе бидат опфатени со дистрибутивната мрежа за природен газ. Според студијата за гасификација на државата што ја усвои владата, предвидено е да се склучи јавно-приватно партнерство за изградба на дистрибутивната мрежа, при што јавните повици за избор на партнерски фирми ќе бидат објавени до крајот на идниот месец. Според министерот за економски прашања Владимир Пешевски, инвестицијата за дистрибутивната мрежа ќе чини 150 милиони евра, од кои 50 милиони се предвидени за источниот регион, колку што ќе се потрошат и за западниот, а остатокот е за регионот околу главниот град. Вкупната должина на гасоводниот систем за распределба на гасот треба да изнесува 650 километри. Изградбата на националниот гасоводен систем, неговото поврзување со регионалните гасоводни системи, како и изградбата на дистрибутивните системи за природен газ, представува еден од најзначајните проекти на владата на Република Македонија поради големиот број на придобивки за државата. Именно како што е познато, природниот газ е најефикасен и исклучително корисен енергент, бидејќи неговата употреба има широк опсег, и тоа и во домаќинствата, и во индустријата, и во сообраќајот, како и во производството на електрична енергија и топлина. Поради широката примена и поради тоа што гасот е еден од најевтините енергенси, гасификацијата значително ќе го подобри стандардот на македонските граѓани, ќе ја зголеми конкурентноста на домашните компании во однос на светскиот пазар и во едно позитивно ќе влијае врз атрактивноста на Македонија како инвестициона дестинација за странските компании. Според усвоената физибилити студија, концесионерот кој ќе го преземе стопанисувањето со гасоводната мрежа ќе има обврска да изгради примарна и секундарна дистрибутивна мрежа, да обезбеди приклучоци до сите крајни потрошувачи, како и да се грижи за дистрибуцијата на гасот, за управување и одржување на системот, како и за набавка на целокупната опрема. Пресметките покажале дека ако индивидуален стамбен објект со вкупна површина од 240 метри квадратни премине од екстра лесно гориво на газ, ќе заштеди околу 45% од трошоците за енергија.